Не ме оставаш да ти кажам ни како беше, ни што беше. Не сакам ни да слушам. Јасно? И ова да знаеш. Не те сакам повеќе во мојата куќа. Земи си ја капата, стави ја на глава и вид виделие да те нема. Јас немам син. Немам син. Зар навистина мислиш дека се случило такво нешто? Не сакајќи испана. Си изгубил 300 гроша, чудо голем. Аха. А кога ти велев да учиш со мене трговија? Кај беше, бе? Кај беше? Се влечеше по ановите, по меаните. Почнав да учам. Ама во трговијата и добиваш и губиш. Ама ти само губиш ти. Еднаш фати работа и губиш. Втор пат доби, пак губиш. Да си јурдиш одовде. Да не те видам повеќе. Ако научиш нешто, ако станеш човек, дојди да пати ми рака. Така значи, а? Добро, сега ќе си одам. А за враќање, тоа не знам. Вре, нема куртуло од него, бе. Нема куртуло. Не знае ништо да работи, а ваму капа да ја си тера, голи фудули. Еј. Ти нема да седнеш на престолот. Нема да бидеш цар. Твојот брат ќе седне на моето место. На престолот седи поголемиот. Јас сум тоа. Јас сум постар. Ти си постар, ама тоа треба да го докажеш и покажеш со тоа што го правиш. А со твоите будалаштини, ти не личиш и на помал, а не пак на постар. Само еднаш не ве послушав. Зарем не можете да ми простите? Еднаш ви побарав прошка. Еве, ја барам повторно. Ве молам, простете ми. Твојата грешка не е за простување. Реков, нема да бидеш цар. Уште како дете ме учевте дека ќе седам на престол, дека ќе станам цар. Учев разни школи за да станам цар. А сега ми велите дека не ме бидува за цар. Јас друго не знам. И јас си го реков своето и толку. А јас и да кажам, исто како да не сум кажал. Добро. Тогаш јас заминувам и не чекајте ме да се вратам. А ако се вратам, ќе се вратам како цар. Ќе се вратиш како цар, ама како цар на будалите.
пријателе? Добар ден, пријателе. Кај си кинисал вака по шумава, а? И ти да не одиш работа да бараш. Арно ќе беше да знаев кај сум тргнал, пријателе. Ма ни јас самиот не знам. Се искара со татко ми и тргнав сам да си ја барам среќата. А ти? Кај си кинисал ти, пријателе? Абе, пријателе, јас татко да се карам немам. Тики со сиромаштијата моја се скара, бре. А бре, цел живот во немаштија и глад го помина. Па си велам, ај ќе трнам некаде ќе одам да си ја барам среќата. Ако тука кај што живеев не ми работи, си велам, белким таму кај што ќе одам некаде ќе ми проработи среќата. Ама еве, одам, се отепав од одење што се велија среќата, никаде не ја најдов. Пријателе, штом сме тргнале заедно да си ја бараме среќата, пријателе, што велиш да тргнеме заедно? А? Абе, пријателе, знаеш дека ова многу убаво го кажа, а? Ами, кај сме тргнале, шо викаш? Не дај Боже и во некоја мака да западниме, така, еден другему ќе си помагаме. Да си имаме да си помогнеме, пријателе. Ајде, еве ти рака. Ајде. И да станеме побргу да кинисаме, пријателе, затоа што овде среќата не чека. Ајде, дојди. Дај рака. Ајде. Спие. Да го ставиме нека си спие, пријателе. Ајде да си тргнеме по патот по кој сме кинисале. Абе, пријателе, да си трнеме, ама јас капнав од одење. Треба да се одморам. Слушај, ако продолжиме вака, ќе папсаме. Него да го оставиме да си спие, а ние ќе одиме, и онде дека го гледаш на местенцено, убаво е. Таму ќе се отпочиниме и сетне ќе продолжиме, а? Таму да одмориме, велиш? Ајде. Ај. Ако веќе сакавте да поспијам, требаше да поминете и да заминете. А не да ми стоите над глава и да ми зборувате. Седнете кога веќе ме разбудивте. Кој сте ви? И на кај одите? Пријателе, ово е од оние големците кои само прашуваат и добиваат одговори. Шо е бе, пријателе, ти да не си царски син, а? Јас сум. Шо си, бе? Шо си, бе? Не сум царски син. Јас сум... Абе, добро бе, добро. Ако не знаеш кој си и што си, еве ние да ти кажеме кои сме, а? Не, пријателе. Тој прво нека си каже кој и што е. И кај си кинисал, бе, пријателе? А? Право да ви кажам и тоа не знам. Абе, ој, ништо не зна, еј. Тргнав да си ја најдам среќата. Оти не била таму каде што мислев дека е. А вие кај сте тргнале? Кажи му, пријателе. Еми, што има да му кажувам кога тој го кажа тоа што ние ќе го кажеме, така? Пријателе, бев сам. Сега сме двајца, а ако кандисаш да дојдеш со нас, ќе бидеме тројца. Ти пак Јоко? А? Сакаш? Сакам, оти да не сакам. Сетики, поарно е да сме тројца, отколку да сум сам. Така. Туку ајде одморете и вие, и после ќе си го фатиме патот и попат ќе си одлучиме на кај ќе одиме и што ќе правиме. Убаво вели. Убаво вели, пријателе. Седнете. Да се одмориме. Јас вака мислам сега да направиме.
Чекай. Видите? Ги гледате зидините? Она мора да е град. Имало Господ, барем нема да умреме од глад. Требаше да го послушаме старецот што не натера да патуваме по тие ледени планини. Таму да сме патувале, таму ни било среќа. Како не? Приятели, без душа остана. Папса, на угоре, по ледот, тешко, ама за враќање надолу, уште потешко. потешко. Како мали дечиња се тркававме, ама сега... Добро бе, добро, остави го тоа сега. Да одиме во градот. Јас имам некоја пара. Што велиш? Имам. Па ќе си се сместиме, ќе си подкаснеме нешто, па после ќе видиме кој, каде и како ќе си ја бара среќата. Одиме? Ние да тргнеме? Тргнеме, пријател. Пале, пријател. Зашто седнаме во кафанава кога знаеме дека немаме пари да платиме ни јадење ни спиење? Најарно ќе биде некој од нас да појде и да заработи некоја пара. Инаку вака не ја бива. Велиш, а? Па велам. Што друго? Лесно е да се рече. Пријатели, ако е таква работата, вака да направиме. Еве, вие седете тука, одете в соба и чекајте ме. Јас ќе излезам сега и ќе одам да побарам некоја работа. Иш да не, и да не најдам работа, ако треба ќе излезам в чаршија, бе, ќе просам. Штом до сега чекавме и без ум и последниот мангар го потрошивме, и тоа ќе го направам ако треба. Ќе просам. Ај, Добро, пријател. ќе одам, а вие чекајте ме тука. Ќе се вратам. Добро утро, чорбаджи. Добро утро, момче. Имај милост, чорбаджи. Дај некоја пара. Дај некоја пара, ако за Бога знаеш. Умрев за јадење, чорбаджи. Дај некоја пара, на душа ќе ми имаш пара ако не даеш. Од мене бараш? Ха? Абе ти, момче, будала да не си, бе, ха? Или пак мене сакаш будала да ме правиш? Те гледам млад, здрав, прав, а овде просиш. Зошто не работиш? Зошто не работиш? Та да заработиш некоја пара како човек. А не овде си тргал да просиш. Срамота е да знаеш. И тоа многу срамота е. Знам дека е срамота, бре, чорбаджи. Ама на голема мака сум, чорбаджи. Еве, јас и пријателите мои безкршен мангар, безкршена пара останавме. За јадење ќе изумриме. И си велам, кај да барам работа? Никаде нема. Си велам, ајде, побрзо, вака ќе земам нешто, а сетне. Кога ќе се најадам, ќе работам, чорбаджи. Нема работа и готово. Ја гледаш онаа куќа? А? Таа е мојата куќа. Во неја имам еден куп дрва за цепење. Знаеш да цепеш дрва?
Како не сум знаел, бре, чорбач, знам. Ако знаеш да цепеш дрва, појди и цепи ги. А потоа дојди овде да ти платам. Така ќе имаш пари и за јадење, и за тебе, и за пријателите. Ме разбра? Сполај ти многу, чорбач. Еве, веднаш сега одам и ќе ги исцепам дрвата и се што треба друго ќе ти сработам. Оти, чорбач, јас сум селско дете. Сите домаќински работи знам да ги работам. Веднаш сега одам и ќе ја завршам таа работа. Ајде, оди. Нема ова работа. Бре? Вчера и денес јадеме од парите што ги заработи Даме. Така е. Денес мене ми е редо да појдам и да заработам некоја пара. Не бе, пријателе, како така само ти ќе одиш да работиш? Не. Јас не можам овде да седам и да чекам среќата сама да ми дојде. И јас ќе излезам и па денеска ќе си барам работа. А ти, Самоиле, како сакаш? Седи ако седиш денеска, ама праиш што ќе праиш од утре и ти работа да си најдеш. Јас, пријатели, срам ми е да ви кажам, ама не знам ништо да работам. Таму кај што растев, ме учеа да пишувам, да читам, да учам многу јазици. Ама да работам, не знам, ама баш ништо. Каде растеше, жити Господ? Како да ви кажам? Не можам сега да ви кажам. Бре, што бре? Ти да не си син на царот па да не знаеш да работеш, а? Не сум. Ако, пријатели, ти понатаму да си го чекаш времето, а ние ќе појдеме да заработиме некоја пара. И да им кажев, немаше да ми поверуваат. Лено, дојди ваму. Повелете, господарке? Лено, го виде оној убавиот високиот долу? Оној што стои замислен? Оној парталконо? Го видов. Иако не е многу за гледање. Парталко, ама под парталите злато. Личен, строен. Оној, јас да го дотерам, како царски син ќе биде. Оди и викни го. Ама како така, господарке? Ке прибираш луѓе дома? Ајде, оди кога ти велам. Доведи го, да го видам, да позборувам со него, па да видам дали е за прибирање или не. Ајде, не гледај ме така, туку оди доведи го. Боже, женава се шикнала од дома. Денеска денот си отиде, пријателе. Трчај ваму, трчај таму. Работа никаква не нето. Пара никаква не се работи. Абе, пријателе, шо се стори Славко, а?
Дай Боже, тој да нашол некаква работа и инаку, пријателе, ако не заработи тој некоја пара, за јадење ќе изумреме. Абре, да не го знаеш тоа нешто човекот. Од вчера и зутри не му нема. Ајде. Ај погледнете ме малку поубаво. Може би ќе ме познаете. Вчера ми испративте со многу убава облека, а денес се враќам со стара, со парталава. Туку, пријателе, ти се смееш, ама ова не е за смеење. Кажувај од кај ти се работиве, од ти знаеш дека арно се договоривме. Нема да крадиме, ами ќе работиме. Ајде, не мачи, туку кажувај во што е работата. Од каде ти е ова облека, а? Што е тоа што го носиш? Да не ни тропни некој джандар на врата. Без грижа. Ова е за вас двајцата. А ова е за нас тројца. Ајде сега убаво облечете се, пријатели мои, и да одиме убаво да се нагостиме. Јас ова не го облекувам. Овие... Од кај ти се? А? Подарок од една убава жена. Ми кажа дека е вдовица. Опа! Ме виде како шетам низ градот, како питам. Ме покани додам кај неа дома. Убаво ме нагости. Ми ги соблече старите алишта, ми облече нови алишта и ме побара да и бидам маж. И јас си реков дека не сум за женење и дека имам другари кои не сакам да ги оставам. Сега те чекаме, а? Нема да ме чека, пријателе. Јас веќе кажав дека не сум за женење. А и кога ќе ми дојде редот, јас знам каде да ја побарам. И кажав дека имам пријатели кои ме чекаат и морам да видам со нив. Пријатели, вам ви помина редот. Ова што го имаме, бргу ќе го потрошиме. Утре и зутрина јас ќе појдам да пронајдам работа. Утре за утре, пријателе. Сега да одиме во Мејана и убаво да се нагостиме. Бидува? Видело, Отиде и не се врати. Како можеше, бре, да не остави, еј така да гладуваме, не остави. Се гледаше дека е некој големец, пријателе. Дека не е од нашите. Како зборуваше, како седеше. Не знам. Пријателе, кој да е, каков и да е, што и да е, па не е убаво тоа што го направи. Ти, погледни се ти. Богатство, убави ни остави, за да дојдеш кај нас овде када не оставиш да гладуваме. А тој замина и хајде. Тики, пријателе, јас ќе станам и ќе излезам да барам работа. А не може вака. Ако останеме вака без пари, за јадење ќе умреме. Ќе умреме. Ај, ти седи тука и чекај ме. Демек, трнавме среќата да си ја бараме, ама галиба не ни била тука среќата. Ај, отидов јас. Вие ли сте тие даме и Славко? Веднаш тргнувате пред мене кај царот. Ама зошто? Зошто што сме сторили? Па и јас не знам зошто. Ама царот ми рече веднаш да ве одведам кај него. Знаете ли колку луѓе однесо во Зандана денеска? Знаете? Знаете на колку луѓе 100 стапа им удривме. Ајде, веднаш тргнувате пред мене ако не сакате да ви летнат главите. Ама, бре, стражар, чекај малку. Ние не знаеме ни зошто одиме кај царот, па ние ништо лошо колку што знаеме не сме сториле. Па не, ние сме украле и...
Облеките? А, не. Ама, облеките? Облеките, жената самата ни ги даде? Жената ни ги даде од сестрце облеките. Ако е за тоа, ако е за нешто друго, не знам. Ви реков, јас не знам зошто треба да одедам ке царот. Не знам. Мене царот ми спомна некоја облека, некоја жена и вас двајца копуци. Ајде брзо тргнувате пред мене. Ајде бе, брзо. Добро бе. Брзо. Брзо. Полека бе, полека, еве, одиме. Оданат во кој сте одседнали, ми кажаа дека подолго време сте тука и дека никој од градот не знае кој сте и од каде сте. Анџијата оданат ми кажа дека ниту еден мангар не сте му дале за киријата. Кажувате кој сте и од каде сте, оти ке ви летне глата. Честити царе, ние дојдовме оддалеку во овој град да си ја бараме среќата. Изгледа дури сега си ја најдовме. Како велат, кој бара рогови ќе остане и без уши. Имавме и уште еден другар, ама замина и не се врати. Ништо лошо не сме сториле ние, честити царе. Ако е за облекиве. Облекиве, жената на пријателот самата му ги даде, ние не ги украдовме. Може ли јас да ви дадам некоја пара и да си го платите еса подвојанот? Вие си ја баравте среќата, така? Еве да речеме, дека сте си ја нашли. А вре што ме полите, сакате или некете? А, не, честити царе. Јас велам ти нас да ни дадеш тројца стражари прво да одиме да го најдеме нашиот другар. Да дојде тука ти да му судиш и да му ги врзеш рацете. Да ни даеш и тројца војскари, честити царе. И да го најдеме и третиот пријател, ние тројцата секаде заедно одевме. Да, и третиот пријател треба овде со нас заедно пред тебе да седи клекнат и со врзани раце вака. Ајде врзете ви ги рацете да ви се направи кефот. Абре будали, абре јасу, Самуил, вашиот побратим, не ме познавате? Ти реков дека е некој голем. Ајде, станувајте да ме видам. Пријателе! Пријателе, оти вака ни напред, душата ќе испуштевме од страх. И чекај, кажи ми ти сега, добро, како дојде до оваа работа, цар да се сториш, Јас од секогаш сум бил царски син, а сега сум цар. Знаев дека си големец. Знаев дека си големец, ти реков? Така рече, да. Во царството бара умен човек. Напишав една книга на многу јазици. За тоа како се водат даноците во царството. Ме кладоа советник на царот. Набрзо станав и царски зет. Царот, кој беше на смртна постела, ме назначи за негов наследник. Ете, така станав цар. Пријатели, барем некој од нас ја најде среќата. Не некој. Сите тројца ја најдовме среќата. Џабе не рекле. Секој со својата среќа. Ајде сега да одиме сите тројца да си прославиме. Ајде. Да направиме една гозба за ова. Ајде.